Овој викенд си игра над преварите од 14-тото коло во втората кошаркарска лига на Македонија. Кошаркарите на Пелистер во тежок надпревар по продолжение забележаа победа на тимот на Водњански Лисици од Скопје на свој терен. Во саботниот стандарден термин беше одиграно 14-тото коло од втората македонска кошаркарска лига. Во спортската сала Младост во Битола, екипата на Пелистер во тежок надпревар по едно продолжение успеа да слави со резултат 79-70. Во регуларниот дел резултатот беше изедначен 65-65. Кај домакинот, избраниците на Петковски, на ефикасни беа Илиевски и Захариевски, кои постигнаа по 16 поени. Повредениот на Киевски постигна кош помалку 15, додека 14 коша реализира Давков. Кај гостите од Скопје се истакнаа Билјановски и Јаковски со по 13 и Давидков и Миковски со по 12 кошеви. Добро ова беше за нас, пред се психолошки и многу тежок натревар, поради тоа што влеговме во серија од 3 порази, такви порази што сите 3 може да бидат многу лесно и победи. Во смисла, сакам да кажам дека видовте на преварот со Охрид го загубивме на продолжение, на преварот со Ангели во Скопје го загубивме со 19 промашени слободни фрлања, загубивме само 5 разлика, и на преварот во Гостивар е посебна приказна, со го загубивме 2 разлика, имавме шут за победа со крајно нефер судење како од тројца суди, така и од записничарите и од делегатот. И така да речам, за ова млада екипа една психолошка криза. И многу ми е драго затоа што ова е една посебна сатисфакција за цела наша екипа, за овие млади дечки, затоа што успеавме да психолошки се вратиме после тие 3 порази, да добиеме една екипа како што е Водњански Лисици. За ваша информација, оваа екипа ја добивме во Скопје, 4 или 5 разлика, не се сеќавам точно. И ја успеавме на продолжение, уште една преварна продолжение да го добиеме и тука во Битола со истата оваа екипа. Се работи за физички крајно спремна екипа, за физички многу силна, да речем, екипа со многу високи и снажни играчи, кои за овие наши млади играчи се, како да кажам, предизвик да се чува, да играме одбрана против нив, но пак ќе кажам дека одговоривме на предизвикот, одговоривме на она нови психолошки притисок и еве добивме на преварот. Беше многу тесен надпревар, решаваа нијанси. Добро игравме во обраната прво полувреме, но игравме многу слабо во нападот. Не отворивме како што посакувавме утакмицата, не отворивме она како што се надевав јас. Ја отворивме со 0-7 или 0-8 за нив. И после со вака искусна екипа која минатата година се преворуваше истата оваа екипа во прва лига, и со вака искусна екипа е тешко потоа да се враќаш. Како се враќаш, толку повеќе снага губиш, а ти играат со исто темпо, но еве на крај се заврши како што треба и ние победивме. А за натаму сакам да им честитам на моите дечки, на екипата. Ова е еден плюс за нив, ова е едно ново искуство за нив. И не чека еден напревар со, мислам дека трето пласираната екипа од нас, или второ пласираната во Тетово, во Тетекс, но како што знаете сега, тие напревари се најтешки и многу тешко е да играш на такви терени во втора лига, каде што екипата се бори за обстанок. Се надевам дека од овие 4 напревари наредни ние имаме снага, имаме можност да од сите овие 4 напревари, два во гости и два дома, мислам дека имаме снага да ги добиеме сите 4. Во прилог ни оди поразот денес на Гостивар, па да завршиме на тоа посакувано, да речем, трето место, зашто не и второ, ако направи Вардар уште некој кикс. На преостанатите мечеви, Ангели Гостивар 90-89, Охрид Тетекс 102-68, Шкупи Академија ФМП 91-89 и Радовиш Вардар 61-65. На табелата екипата на Охрид е прва со учинок 14 победи без загуба и 28 поени пред Вардар кој има 25. Гостивар е со 23, Водњански Лисици и Пелистер се со 22 бода, Шкупи и Ангели имаат по 19, Академија ФМП и Тетекс се со 18 бодови и последен е тимот на Радовиш со 16 бодови. Во следното 15-то коло на 19 март, тимот на Пелистер му гостува на Тетекс. Во првата машка македонска ракометна лига, екипата на ХЈС Работник од Битола, предводена од поранешните репрезентативци Зарков и Марковски, пред своја публика запишаа победа, со што уште еднаш ги покажаа своите амбиции за место во Суперлигата на Македонија. Во интересен надпревар во рамките од првата ракометна лига на Македонија во Битола, во спортската сала при медицинското училиште доктор Јован Калаузи, младиот и перспективен тим, предводен од Александар Зарков и Иван Марковски, клубот ХЈС Работник, во уште еден надпревар го покажа својот квалитет и амбиции за место во Суперлигата на Македонија.
ХЈС Работник со цврста, брза и агресивна игра успе убедливо да ја совлада гостинската екипа на Тиквешка Вадарци со 35:17, на полувреме 16:8. Во редовите на ХЈС Работник се истакнаа Стефан Талевски, Игор Илиевски, Никола Мирков, Фарух Мемич. Кај гостите од Кавадарци најразиграни Велков, Окардов и Ангелков. Ова беше наш прв официјален натпревар од вториот дел од пролетната сезона и мислам дека крајно професионално, максимално го работивме и екипата добро одговори на денешниот противник и мислам дека спремни го дочекавме пролетниот дел од втората полусезона за она наша крајна цел влез во Суперлигата. Сакам да кажам дека без разлика на името на противникот, квалитетот, ние максимално ангажирано на секој напревар, не само на овој, ќе влеземе бидејќи ние имаме своја цел, ние за нешто сосема друго се спремаме и мислам дека само ако го одработиме она што го бараме ние од самите играчи, резултатот како и на денешниот ќе си вроди во плод и секако дека играме за нашите навивачи и публика, јас ќе искористам прилика да им се заблагодарам бидејќи доаѓаат во се поголем број и мислам дека овие деца заслужуваат да бидат посетувани и дека публиката има што да види. Самиот резултат, самите наши резултати во сите наши категории на клубот го потврдуваат тоа и се надевам дека во следниот период, во следните надпревари ќе го потврдиме нашиот квалитет. Тимот на Зарков и Марковски се на првата позиција во првата ракометна лига на Македонија, а во следното коло му гостуваат на тимот на Младост. Пелистери Македонија Ѓорче Петров одигра без победник на надпревар што се одигра на теренот со вештачка трева Павел Шате во Битола, во рамките на втората македонска фудбалска лига. Во продолжение, разврската на овој меч. Во 17-тото коло од второто по ранг фудбалско надпреварување на Македонија во Битола, на стадионот со вештачка трева Павел Шатев, екипите на Пелистер и Македонија Ѓорче Петров одигра без победник со резултат 1:1. Во тврд надпревар, битолчани ја испуштија првата пролетна победа. На самиот старт, домакинот ја најави доминацијата на теренот. Во 24-та минута, главниот судија Грујовски досуди пенал за зелено-белите, а напаѓачот Иве Трифуновски, пудар од белата точка го донесе Пелистер во водство. Во продолжение на мечот се играше на средината на теренот со доста прекини. Во првата минута од судиското на дополнување, Македонија Ѓорче Петров дојде до бод благодарение на погодокот на Кристијан Стојковски. Во редовите на Пелистер, на овој меч жолти картони заработија Бурхан Мустафов во 31-та, Ристе Марковски во 53-та, Александар Недановски во 71-та, а кај гостите Борче Колчаковски и Бобан Јанчевски во 21-та, Денис Рамаданов во 23-та и Благојче Божиновски во 83-та минута. Подигрување на овој надпревар, Македонија Ѓорче Петров е на третата позиција во втората македонска фудбалска лига со 26 бода, а тимот на Миле Димов, Пелистер, е на седмата позиција на табелата со 22 бода. Во следното коло на 19 март, Македонија Ѓорче Петров ќе одигра со тимот на Љубанци, додека Пелистер му гостува на Кожув.